нашето студио. Еве и јас се надоврзувам на честитките заедно со целата наша редакција. Кажи ни нешто повеќе за квалитетот на ова првенство и дали ти лично очекуваше ваков успех? Па, како што знаете, ова беше наше прво државно сениорско првенство на Македонија. Квалитетот беше, спрема мене, еден од најквалитетните во последните 2-3 години. Се играше многу квалитетни партии, се изигра, така да што не можам да кажам дека пинг-понгот паѓа во Република Македонија. Нормално, вие сте ветеран на македонскиот пинг-понг. До сега имате освоено, ова ви беше 9-та титула, поединечен првак на Македонија. Значи ли тоа дека македонскиот пинг-понг стагнира или... Па, ова ми беше мене 9-та титула на Македонија во пинг-понг. Ова го изиграв, ми беше една од најдрагите победи, затоа што беше ова прво државно првенство на Македонија. Квалитетот не има веза тоа дека сум ја 9 пати првак на Македонија. Према мене не паѓа пинг-понгот, него нарочито во последните 2-3 години оди се понагоре и понагоре пинг-понгот, така да за да имаме поквалитетен пинг-понг во Македонија треба да има и поквалитетни стручњаци. Значи имаме едно ниво на македонскиот пинг-понг. Што е потребно да се оди понатака? Потребно се разбира дека као за поквалитетен пинг-понг да се игра во Македонија, како што се и другите европски држави, треба квалитетни тренери да се има, квалитетни стручњаци и нормално една сала, како што е еден град Скопје, што нема една сала за да се игра по едно 6 до 8 сати, како што треба еден професионални играчи да тренира за да станат едни од квалитетните играчи во Европската лига. Ново прво поединечно првенство државно во пинг-понг на Македонија се чини дека најуспешни беа играчите на Гранит кои ги освоја сите 5 титули. Во меѓувреме заврши првиот дел од првенството. Вие имате стартната позиција 3. Па како што знаете, заврши лигата. Ние сме трети Гранит, пинг-понгарскиот клуб Гранит е трети се, а првите 4 екипи играат плей-оф. Така да што нареднава седмица, сабота и недела, се игра првиот плей-оф турнир. Се играат 2 турнири. Првите 2 екипи и третата и четвртата се играат меѓусебни, така да што ќе се разигруваат 2 турнири, тоа значи 6 партии ќе се одиграат, така да секоја и првата и четвртата екипа имаат сите теоретски шанси да бидат прваци на Македонија. Кои се шансите на вашиот клуб Гранит Скопје? Гранит, ја мислам дека има еднакви шанси со Брегалница, ЕПЕ и Студент Термо, па се зависи од првиот турнир, како ќе се изиграат првите надпревари. Да кажеме дека во моментот се одржува и светското првенство, екипно првенство во пинг-понг во Гетеборг, Шведска. Во женското финале победа на репрезентацијата на Кина, вечерва на програмата е машкото финале помеѓу репрезентациите на Кина и домаќинот Шведска. Вие веројатно го следите, па нешто повеќе за ова првенство? Па тоа светско првенство ќе се видат многу квалитетни партии, така да Шведска, ја мислам дека према мене се игра еден најквалитетен пинг-понг во целиот свет моментално. Значи вашата прогноза во финалето? Шведска да победи. Шведска ќе биде светски првак. Ви благодарам на овој разговор и ви пожелувам да продолжите и понатаму вака успешно кариерата. Благодарам. Ви благодарам.